Седмата самостојна изложба на Александар Филев го претставува најновиот двегодишен творечки опус на авторот, во кој низ 60 дела се прикажани коњот и бикот и сета енергија што тие ја претставуваат, прелевајќи ја од реална во митска. Делата работени во повеќе техники, како масло на платно, масло на медијапан и акрил на платно, зборуваат за експресивните чувства на Филев, кои, како што тој самиот за себе вели, ги пренесува моментално, онака како што ги доживува. Како започна идејата со бикот и со коњот? Јас пред тоа сликав некои абстрактни форми, али колоритот, на пример, е задржан истиот. Порано сликав абстрактни или форми со некои доминанција на цртеж и од таа абстракција постепено почна нешто да ме асоцира, да се појавува некоја фигурација. Во овој случај конкретно е, нели, коњот. Зошто коњот? Коњот е символ на сила, на моќ, на издржливост, на нешто, нели, на плодност. Сите тие елементи што символизира, нели, коњот, многу се поврзува со мојот начин на сликање. Ако може да забележите, јас сум многу експресивен во сликањето, нели, многу експресивен и моите чувства ги пренесувам во еден момент. Значи, тоа е момент кога ти дојде таа инспирација, јас како автор имам потреба тие чувства, емоции кои ги имам, нели, да ги пренесам на таа бела површина, дали ќе е платно или се. Бикот исто е и он символ на енергија, на нешто јако, на нешто моќно. И сето тоа, како што реков, се соработува и се поврзува со мојот начин на сликање. Филев вели дека сака да истражува и да открива нови слоеви на уметникот во себе, тежнејќи кон предизвици кои ќе откриваат поинаква вистина на уметноста што ќе ја создава во иднина. Не знам понатаму каде ќе ме однесе, нели, сликарскиот пат. Јас сум автор кој секој пат сака да истражува, да вметнува нови работи во сликарството и секој пат сликарството и сликите ги решавам да бидат сликарски добро издржани. Значи, не ми е, мотивот е, по некој пат е важен, по некој пат и не е важен мотивот. На пример, Ван Гог направил ремек дел од обични сончогледи и од обични круши, мртва природа, али како ги насликал тие круши. Значи, неговиот начин на сликање, неговата енергија која ја внесува во делата. Затоа јас секој пат истражувам и секој пат со нова изложба сакам да се појавам со нешто ново. Филев, кој е познат и признат мозаичар, смета дека и мозаиците се комплексна работа која бара многу енергија и искрено предавање на уметникот, но во моментов е посветен на сликарството како форма со која се изразува себе како автор.